Го споменав родовото застапено насилство. Дали лицата кои што се соочуваат со ова се првин свесни и дали е тежок пристапот тие да се обратат за помош? Што кај нас насилство како термин се сваќа на еден поинаков начин. Во смисла, насилство е кога некој физички ќе се пресмета со некој друг и тоа е тоа. Така. А насилство има една широка палета на форми во кои што може да се јави и ова често го согледуваме и на едукациите по сеопфатно образование, каде што меѓу другото говориме за насилство и сваќаме колку низ примери не секогаш се препознава дека одредено однесување е всушност насилно. За тоа колку се охрабруваат луѓето, ние всушност тука настапуваме со тоа што ги едуцираме младите, меѓутоа за оние кои што ќе се охрабрат да го направат тој прв чекор, го имаме првиот семеен центар. Тоа е советувалиште кое што нуди психолошка, социјална, правна помош на жртви на насилство.